Според статистичките податоци на земјите кои произлегоа од поранешна СФРЈ, најголеми просечни плати во регионот имаат Словенците, а најмали Македонците. Така, во Словенија на крајот на 2017 година просечната нето плата достигнала до 1062 евра, што е зголемување за 1,7% во однос на претходната година. Најсеверната држава ја следи првиот сосед Хрватска, во која според најновите податоци просечната плата изнесува 835 евра или 300 евра помалку. Изненадувачки добро котира Црна Гора, во која според најновите податоци на Црногорскиот завод за статистика, просечната плата последните месеци од 2017 година изнесувала 512 евра. Заводот за статистика на Србија излезе со податок дека просечната плата во оваа земја на крајот на 2017 година достигнала 459 евра. Во Босна и Херцеговина просечната плата се движи околу 440 евра. Според Државниот завод за статистика на нашата држава, просечната плата изнесува скромни 377 евра. Тоа значи дека Хрватите имаат двојно повеќе од Македонците, а Словенците речиси тројно.